Европската перспектива на Македонија зависи од тоа како ќе го третира заедничкото минато со Бугарија, која се противи решението за спорот за името да содржи географска одредница која ќе биде на штета на земјата. Ова го потврди бугарскиот претседател Румен Радев на заедничката пресконференција со македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов по средбата во Вила Водно. Радев порача дека експертските комисии на Бугарија и на Македонија е многу важно да проценат дали има спорни прашања меѓу двете земји и како тие треба да се решат. Ние имаме општо минало и од начинот на третирање на това минало зависи, разбира се, и самата европейска перспектива на Република Македонија. Според него, двете земји кои имаат заедничко минато покажале дека може да ги решаваат проблемите за да имаат заедничка иднина со договорот за добрососедство и пријателство. Во однос на спорот за името, Радев истакна дека решението треба да се најде преку директни и честни преговори кои ја засегнуваат и Бугарија, но ја отфрли можноста од преземање на санкции за Македонија. Ние сме казали јасно својата позиција. За нас е важно бъдещото име в резултат на тези преговори да не съдържа географски определители, които от своя страна да съдържат части от територията на Република България. Аз вярвам, че ще се намери разумно решение, което да удовлетворява всички страни. Иванов истакна дека го информирал Радев за преговорите во рамките на Обединетите нации. Остануваме посветени да најдеме решение, но тоа решение не смее да биде на штета на трети држави и да ги вовлекуваме трети држави во овој билатерален проблем што го има Грција со нашето уставно име. Радев додаде дека Бугарија е најсилниот адвокат за перспективата на Македонија во Европската Унија и НАТО, но има уште многу земјата да работи во различни сфери. Иванов истакна дека се реални можностите Македонија за време на бугарското претседавање со Европската Унија да ги отвори преговорите за членство во Унијата и да добие покана за членство во НАТО на наредниот самит на Алијансата.